Објавувам дека функцијата претседател на Државната комисија за спречување на корупцијата ќе ја вршам совесно и одговорно. Ќе ја вршам совесно и одговорно. Ќе го почитувам Уставот и законите на Република Северна Македонија. Ќе го почитувам Уставот и законите на Република Северна Македонија. Како претседател на Државната комисија ќе се залагам за транспарентна работа на институцијата, но и ќе барам, како тим ќе бараме одговорност и транспарентност со сите институции. Ние сме институција која го промовира интегритетот и ќе бараме интегритетот да се промовира и унапредува во сите институции. Само со таква заложба и со интегритетни институции, интегритетни носители на јавни функции ќе придонесеме за подобро општество и за намалување на корупцијата. Фокусот ќе ми биде како претседател, се надевам ќе имам поддршка од целата комисија, да ја зголемиме нашата проактивност во делот на проверката на имотната состојба на избраните и именуваните лица, бидејќи тоа е една од забелешките во извештајот на Европската комисија, а и е препорака, честа препорака на ГРЕКО.